Редовно си ја пијам водата, чиста, проверена, секој ден друга вода не употребувам, исклучиво водоводот. Дури 95% од населението кај нас вода пие од чешмите на градските водоводи. Секојдневно се врши проверка на, односно контрола на квалитетот на водата. Се врши како хемиско, така и микробиолошко испитување и согласно добиените резултати водата е хемиски и бактериолошки исправна. Секоја секунда за различни потреби во источниот регион, граѓаните користат по околу 1000 литри или само за еден час, тоа се цели 360 тони. Просечната потрошувачка на вода изнесува некаде околу 14.000 метри кубни или околу 160 литри во секунда. Минималната потрошувачка за овој период од годината се движи некаде околу 90 литри во секунда, додека максималната потрошувачка изнесува околу 200 литри во секунда вода. Ова значи дека вода има сѐ помалку, а се троши сѐ повеќе. Па видите, има доста голем податок кој е загрижувачки за цела Република, али се прикриваат фактички колкави се загубите. Секако 1000 литри во секунда за пиење се премногу, прашањето е каде одат останатите количини. Китки, китки ги вадиме од време на време, кога има потреба. Нема време да треба да прскаме. Дали е ова најава за повисоки цени? За сега не, но има апел. Апел до граѓанството, значи рационално да се користи водата во било кое време, пошто водата е непроценливо богатство и се апелира и сите тие што имаат, значи, диви чешми, на време да ги пријават, пошто ќе бидат и големи казните за тие што ќе се откријат, ќе бидат санкционирани. Во спротивно, ќе стигнат и повисоки сметки или уште полошо. Во некои општини или ова можно е да се појави недостиг на вода.